почнувајќи од денеска, па и во следниот период, АДИ ќе стартува со оваа кампања преку видеоспотовите кои се спремени за оваа прилика, постерите со слоганот „Различност е во мода“. Исто така имаме и некои други промотивни материјали, како што се закачалки за на врата, букмаркс и слични материјали за промоција. И оваа кампања ќе се спроведува во три рурални и три урбани општини, во Тетово, Гостивар, Кичево, како урбани заедници, и во Брвеница, Јегуновце и Врапчиште. Во овој регион цениме дека постои традиција на соживот и во општините постојат структури и активности насочени кон прашања на меѓуетничкиот соживот, но претставниците на истите тие структури, институции и самите граѓани идентификуваат недостатоци и слабости кои треба да се надминат. Констатирана е, значи, потреба од јавен дијалог за градење доверба и консензус за тоа како мултикултурниот живот треба да изгледа во пракса. Исто така, институционализацијата на активностите за интегрирање на образовниот процес и развој на побогати и поразновидни културни содржини за сите граѓани, а посебно за млади. Во оваа насока и во склоп на овој проект, значи на проектот подобрување на меѓукултурното разбирање во мултиетничките општини во Македонија, е спремена, подготвена една анализа за меѓукултурните политики и пракси во овие општини и како и стратешки планови на општината кои чекаме во овој период да се усвојат од страна на самите совети на општините, за да можеме после некои од тие активности кои се во оваа насока да ги поддржиме и финансиски. Значи, ќе имаме една богата летна, есенска, зимска сезона со активности поврзани со меѓукултурното разбирање во овие општини, зашто цениме дека заедничкиот живот е континуиран процес и постојано треба да се унапредува и да се наоѓаат поефективни начини на комуникација и донесување одлуки од заеднички интерес, како и прифаќање на различностите кај другиот. Исто така, ќе се трудиме да формираме зони на меѓукултурно разбирање, значи ќе бидат тие школи, јавни институции, кафулиња и слично, каде што преку поставување на овие два постера и обележување на таа зона, ќе се трудиме да воспоставиме заедничка околина, каде што граѓаните ќе се осеќат потолерантни, ќе имаат разбирање за различноста на другиот и така ќе го унапредиме меѓукултурното разбирање во овие општини.